Двајца градежни работници загинаа, еден е повреден по пат од кран во Кавадарци. Несреќата се случила утринава при самото монтирање на кранот на градилиште. Од засега непознати причини, кранот се откачил и работниците паднале од голема висина. Брзата помош констатирала смрт на самото место. Денеска во 9 часот и 37 минути во полициската станица Кавадарци било пријавено дека во зграда во изградба на булевар Цветан Димов во Кавадарци, извршувајќи работни задачи при пат од кран од здобиените повреди, на местото починале СС 51 и МН 31, двајцата од Скопје. Според пријавиното, со повреди се здобил и ЧМ од Скопје и бил пренесен во болницата во Кавадарци за укажување лекарска помош, велат од МВР. Од основното јавно обвинителство од Кавадарци информираа дека издадена наредба за обдукција на телата на починатите, а се прибираат и сите вербални и материјални докази за испитување на сите околности. За случајот е запознаен и трудовиот инспекторат. Овој случај повторно го отвора прашањето дали и колку се почитуваат стандардите за безбедност и заштита при работа. Првиот човек на ресторното здружение Милан Петковски вели дека целиот синџир, од надзор па се до спроведување на препораките во пракса, за жал не функционира и затоа, како што вели, се уште се праќаат работници на небезбедни места со несоодветните услови. Работодавачот според член 11 за Законот за безбедност и здравје при работа е единствениот одговорен кој треба да ги примени или да му обезбеди на вработениот безбедни и здрави работни услови. Значи, тоа е единствениот. Тој што треба всушност во целиот случај да дојде и да провери дали сето тоа е направено како што треба е Државниот трудовен инспекторат. Ако сето тоа е прескокнато и е дојдено во ситуација да јас од оно што ве разбрав, не ќе ми извините, јас се импровизирам, но да се качува некој на висина и да не е обезбеден со опрема за работа на висина, да не е анкерисан на одредени точки, него двајцата да бидат, да кажеме, во ситуација да висат, држејќи се на своите мускули на одредена висина, па не знам како не е тоа рецепт за несреќна работа. Статистиката на Сдруженијето вели дека минатата година починале 9 градежници на работното место, а 30 на биле потешко повредени.